И фактот дека целата таа приказна доби прилично помпезна димензија во јавноста, особено во текот на вчерашниот ден. Се до тој момент мислев дека е тоа сосема во ред. Ми се чини дека мала предозираност имаше во сегментот на подигнување на нивото на овие внатрешно партиски избори на ниво на тема од државен интерес.